Продолжуваат активностите од проектот Еразмус Плус, кој низ дводневни обуки се реализираше прво во Охрид, а од денеска и во Основното училиште Никола Карев во Кочани. Обуките се реализираат партнерски со училишта од Велики Буковац од Хрватска и од Пазарџик, Бугарија, на тема зачувување на културното наследство преку користење модерни технологии. Денес во нашето училиште, во рамките на проектот од Еразмус Плус програмата, се одржува обука на наставниците од проектот, значи, од Еразмус Плус, на тема дигитално културно наследство. Училиштето е партнер училиште од Хрватска, заедно со Хрватска, од градот Велики Буковец и партнер училиште од Бугарија, село Бјага, Пазарчик. Денес и утре наставниците ќе работат во тимови, заедно со сите заеднички, да видат на кој начин, како ќе можат сето тоа да го спроведат заедно со нивните ученици, почнувајќи од месец октомври. Очекувањата од заедничките проекти преку Еразмус Плус програмата се големи со оглед на размената на искуства и заедничкиот пристап за примена на современи технологии и стандарди во функција на образовниот процес.